Како што ветивме дека 2015 година ќе ставиме силен акцент на патната инфраструктура, еве и тоа веќе и на дело го работиме и го реализираме нашето ветување. Паралелно на асфалтирањето на улиците, кое што интензивно се работи, вклучувајќи ги улиците, нели, претходно споменати, Јаргулица, населба Раклиш, Дане Трајков и другите улици кои што беа опфатени во делот на тендерот за асфалтирање на улици, работиме и на уште една постапка наша, односно уште еден проект да реализираме во делот на поплочување на улиците со бекатон плочки. Впрочем, ова што денес го имаме прилика да го видиме е кракот на улицата Коџа Баер, улица која што повеќе децении, еве, било како отворено прашање, нереализирано. Еве, ние на наше задоволство, со наша силна посветеност и решителност, одлучивме да го ја реализираме и ја реализираме нашата идеја да и оваа улица ја поплочиме со бекатон плочки. Сакам да напоменам дека покрај оваа улица ќе бидат опфатени уште неколку улици со поплочување на бекатон плочки и дел од нив се веќе реализирани, како што е улицата во Сулурци, улицата, кракот, улицата Калузлиска, оваа улица, а за брзо време ќе отпочнеме со реализација на уште еден тендер за дополнителни количини и претежно ќе бидат опфатени улиците во населените места, претежно во селото Оравица. Јас се надевам дека оваа позитивна пракса и решавање на долгорочните проблеми на граѓаните во делот на патната инфраструктура како општина ќе ја продолжиме и во наредниот период. Ова е еден капитален проект, еве само да потсетиме колку средства ќе бидат потрошени. Па вака, значи, генерално за патната инфраструктура, еве во делот на асфалтирање на улиците, целокупната инвестиција на општината е околу 500.000 евра, а овие се дополнителни средства кои што ги издвојуваме од сопствениот буџет на локалната самоуправа и некаде последниот тендер само е околу 3 милиони денари. Паралелно реков дека имаме уште една постапка за дополнителни 3 милиони денари, исто така во една ваква инвестиција. Но целокупната ситуација е, разгледавме од повеќе аспекти. Еве, успеавме измината година да ги докомплетираме сите проектни документации, кои што е и потешкиот проблем и покомплицираниот сегмент од решавањето на едно вакво прашање, но еве, реков, задоволството мое е доста големо што успеавме да изнајдеме начин, капацитет во општината, да бидеме посветени и секако решителни за да го оствариме нашето ветување. Ние 20 години живееме тука, у кал, у камена, у долове. А сега сме многу среќни, бидејќи на Советот на општина Радовиш, благодарение на градоначалникот Сашко Николов, многу сме среќни што излезе за оваа улица за Коџа Баер. Многу сме среќни. 20 години живееме тука, ние сме како животни бееме. Никој не се сетил. Да, никој не се сети за нас, сега градоначалникот се сети за нас и ни го направува. Активно работат луѓето од оваа фирма, саботи, до касното работат, до вечерни часови и еве постигнуваат поленка, поленка да бидеме и ние среќни во Коџа Баер.